Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани медиуми. Понудата на ВМРО-ДПМН и Христијан Мицковски за овие локални избори е понуда на стари, препознаени кадри блиски до Никола Груевски. Ништо ново нема во ВМРО-ДПМН. Истри и истрошени кадри кои во времето на режимот биле носители на државни функции. Денес Мицковски ги представува како нови лица и на тој начин ги подценува граѓаните. Со таквата понуда и со таквиот однос, Мицковски и ВМРО-ДПМН може да очекуваат сигурен пораз на овие локални избори. Но тоа му е јасно и на самиот Мицковски, и затоа денес е соочен со стравот од поразот и коалицира со истите оние кои ги нарекуваше предавници. Оние кои според ВМРО-ДПМН не го признаваат македонскиот идентитет. Од немајкаде, Мицковски денес коалицира со Зијадин Села, човекот кој велеше дека македонците се варвари и канибали. Со Села, кога со партиците на Мицковски од ВМРО-ДПМН, на 27 април го нападнаа во собранието и му нанесоа тешки телесни повреди. Тие луѓе кои се обидуваа да убијат пратеници, меѓу кои Села, Мицковски до ден денес ги нарекува уставобранители и чесни луѓе. Коалицијата Мицковски, Села и Гаши е принудна и вештачка, и како таква е осудена на пропаст и нов пораз на овие локални избори. Граѓаните многу добро знаат како овие тројца политичари функционираа во изминатите години и затоа одново ќе ги казнат и ќе им испорачаат нов пораз. Граѓаните масовно ќе застанат зад концептот на СДСМ и коалицијата која обезбедува напредок и развој на државата и општините. Ви благодарам.